Девет компании од источниот регион се меѓу 100-те најголеми во државата, според најважните параметри, а е изработена од Аналитика Медиуми. Овие резултати е исклучително важно да се слушнат, зашто тие компании на регионот му носат голема економска стабилност, која пак гарантира плати, придонеси, платени даноци и на крајот мирен сон. Но што велат бројките? Убедливо, најдобра компанија во источниот регион е рудникот САСА, чиј менаџмент со години гради успешна стратегија во сите сегменти, што на крајот значи 41 милион евра добивка. Втор на листата е другиот рударски гигант Бучим, со 14,3 милиони евра добивка, а натаму следуваат Булмак Пробиштип со 5,3 милиони евра, Амфенол Кочани со 3,5, Актива Штип 3,2, Таб Мак 3,1, Техникал Текстил 2,9, Винербергер Виница 2,8 и за наши услови трговскиот магнат Кире Гогов со неговиот Китго, со кој дошол до 2,3 милиони евра добивка. Сите заедно овие успешни компании за една година оствариле околу 76 милиони евра профит, низ неколкукратно повеќе обрат, кој пак е исклучително важен во работењето на други помали компании. Од фирмите кои реалниот живот го обезбедуваат во останатиот дел од државата и се значајни за целата економија, на прво место е Џонсон Мети, гигантот кој произведува компјутерски елементи за автомобилската индустрија. Џонсон Мети за една година обезбедила 76 милиони евра профит и е подобра за 10 милиони од ЦМК Европа, која заработила 65,6 милиони евра добивка. На трето место со 41 милион е веќе споменатата САСА, четврта е ЕВН со 33,7 и на петто место Телеком со 26,7 милиони евра добивка. Ова се резултатите од работењето за една година, но битното за сите нив е што тие имаат константа во секој поглед. На работниците им гарантираат сигурни плати, а на државата плаќање на сите давачки кои пак во форма ги држат и пензискиот и здравствениот систем.